Кире Назаров, по приватниот. Ајде, пиши. Добро, едно прашање имаме. Ти, Јако? Некое твое прашање? Не интересира за Кире за медалите, да знаеме колку медали има и што му значат тие медали за него, во неговата кариера. И ова е добро прашање. Ова е одлично прашање. Супер. Супер, Јуре, ќе го запишеш и ова прашање на ова? Ајде. На Аце? Нова година кај ќе чекаме? Кај, тоа ми праша, не знам. Добро, сега си избориме приватно, ние остајте. Приватно. Ти кај ќе чекаш? Ја те прашувам сега. Тука во Скопје. Во Скопје? Да. Да? Со друштво. Исто во Скопје, во својот дом. Што беше твоето прашање? Како комуницирате на тенис? На тенис. Да. Браво, Џоне. Браво, Џоне. Памти. Памтам. А може уште едно прашање? Може. Каква, еве, кога си Те, да, таму треба ме прашаш, ја те предадов. Каква музика слушаш кога си во Македонија? Како се чувствуваш ако имаш некоја повреда? Што имаш хоби? Нема нешто. Повели друг пат, цар. А знаеш од која чекаш? Од таму, од таму си чекаш. Да, па ајде сега нешто да те прашам и за твојот приватен живот. Дали имаш дечко? Не, моментално немам дечко. Добро. Ево. Ај, Каде има подолга патека, во море или во езеро? Па, зависи од маратонот. На некои места, најдолга патека што ја имам испливано е 88 километри, таа е во река. Во река? Да. Во треска? Не, во Парана. Тоа е во Аргентина. А не е ладно таму да пливаш? Па не, во реката не е ладно. Оти треска е ладно. Да, треска е ладна. Нешто ако се дешава, ако има некаков проблем, ти си одговорна за тоа. Да интервенираш. Точно, точно. Еве, ти си капитен и ти знаеш како знам е тоа. По себе. Точно. Еднаш дури ми ја зема лентата, ама нема. Ти ја зема лентата, ама нема врска, пак си ја врати ти, така. Да. Стоп. Да. Да. Било 10.000? Да, е. Реакција. Е, тоа е тоа. Е, тоа е тоа. Сигурно.